Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски го потпиша договорот со Министерството за финансии за ИПА грант во висина од 16 милиони денари за компонентата ИПА инвестициски грантови, финансирана од Европската унија во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги. Скупниот износ на проектот е 315.607 евра и ќе биде кофинансиран од страна на националниот буџет во износ од 65.000 евра и од буџетот на општина Кочани со 55.607 евра. Со грантот од Европската унија во износ од 195.000 евра во општина Кочани ќе се реализира првиот дел од проектот изградба на локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на населбата Оризари со регионалниот пат и со градот Кочани. Грантот што го доби општината со помош на ЕУ ИПА инвестицискиот фонд во износ од 260.000 евра ќе придонесе за подобрување на квалитетот на живот и работните услови во Оризари, како и за поквалитетен и побезбеден проток на возила и за подобрување на пристапот до регионалниот пат и поврзување со градот Кочани. Општината планира до изградба на улицата Гоце Делчев во Оризари во должина од 742 метри и ширина на коловозот од 7 метри и тротоари од двете страни на коловозот со ширина од 1,5 метар. Со завршувањето на овој дел ќе се добие една целина што ќе овозможи подобра сообраќајна врска и целосно решавање на левата кејска улица на Оризарска река, соопшти градоначалникот Димитровски. По асфалтирањето на двете улици во Оризари во должина од 300 метри, изградбата на оваа сообраќајница ќе биде од особена важност за населбата Оризари, бидејќи истата ќе го поврзува ова населено место со регионалниот патен правец од Кочани кон Виница.